Најниска пензија земам. 30 години работев, земав 12.000. Со ова што покачија сега, не полни 13. Каде работевте? Во Мокел, иднина. Текстилна? Текстилна, машинска. Добро. Како се врви месецот со таа? Тешко. По 5-6 илјади само за лекарства давам. А ми сметки, а ми сега зима иде огрев на клима, со шо ќе платам? Два месеци ако не платам, треба со камата дупло да ги давам пари. Кај да ги најдам јас тие пари? Сите текстилци, сите граѓевинци страдаат од многу ниски плати. И ние имаме семејства, си имаме внуци, треба негде да се почисти. Не е само јадењето. Излегло некаде да појдеш, умрел некој. Треба да го погребиш. Не сме задоволни од владата и то најповеќе од нашите во парламентот. Да ги... Значи нашите во парламентот? Македонците, нашите, без дипломи држат работно место, највисоко. Дали не сум во право?